централен дневник на Кајаден, добро вечер. Да ги погледнеме на станите што го одбележа првиот ден од месец јуни. Нови странски инвестиции влегуваат во Велес. Технолошко-техничкиот факултет ја промовираше првата генерација на магистри. Учениците од Средното стручно училиште Коле Неделковски ќе посетуваат практична настава во Шпанија и Турција. Нови странски инвестиции влегуваат во Велес. Информацијата од собраниската говорница ја соопшти пратеникот Илија Димовски. Тој, реплицирајќи на дискусија на пратеникот Маријанчо Николовски, рече дека за десетина дена ќе се слушне за новата инвестиција. Повеќе детали во прилогот на Дијана Иванова. Нов странски инвеститор влегува во Велес. Информацијата која израдува многумина велешани, вчера од собраниската говорница ја соопшти пратеникот Илија Димовски. Предходеше жестока реплика помеѓу велешките пратеници. Маријанчо Николовски обвини дека оваа влада не се однесува подеднакво исто кон домашните и странските инвеститори. Се слагате ли македонски работници за 200 евра да слугуваат на странскиве? И да им прават профит од 50 милиони евра годишно, кој што си го изнесуваат во странство. А за тоа да не задолжувате Македонија и македонските граѓани со кредити. Во времето на СДСМ имаше најава за само една странска инвестиција, а тоа е Ауди. И наместо да се придобијат инвеститорите, тие беа избркани, реплицираше пратеникот Кочобашиев, додавајќи дека 640 домашни компании во време на СДСМ беа затворени, а 200.000 работници оставени на улица. Срамото било вакво работење, ваква политика на владата на Република Македонија и на институциите во Република Македонија. Знаете што е срамото? 200.000 вработени од тие 640 компании ги оставивте на улица, без екзистенција, а оваа влада обезбеди 150.000 нови работни места. 150.000 нови работни места во однос на 250, во однос на 200.000 избркани работници. Што е срамот? Вашата политика на прогресивни даноци во ваше време или денеска Република Македонија е држава најдобра даночна дестинација. Газдите кои во време на СДСМ го собраа капиталот, делеа плати помали од минималецот, тоа е срамота, реплицираше пратеникот Димовски. Со зголемување на странските инвестиции расте и конкуренцијата на работна сила, тоа пак придонесува и за зголемување на платите. Она што сме го направиле не ги решило сите проблеми. Јас сум многу свесен и сериозен за тоа. Но, сме отвориле Greenfield инвестиција Маркар, кој што има над 200 вработени. Порцеланка се продаде, се спрема во секој момент да започне со работа. Киро Чучук се репарира и ќе се рестартира во следниот месец. Веќе има вработено над 50 луѓе. Во следните десетина дена ќе слушнете и четврта фабрика во Велес. Во следните неколку месеци ќе чуете и пета фабрика во Велес. Знаете во што е разликата, господин Николов? Се создава веќе конкуренција на работната рака. Во моментов Македонија го има најниското ниво на невработеност. Агенцијата за вработување излезе со податок дека невработеноста е 24,6%. Најавата за нови инвестиции оди само во насока на владините напори за продолжување на трендот на намалување на невработеноста. Започна уредувањето на северниот влез пред спортската сала Јасмин во Кавадарци. Општина Кавадарци инвестира 1 милион динари со кои ќе бидат уредени 1000 метри квадратни на главниот влез пред салата. Кавадарци се подготвува за квалификациите за Европското првенство во кошарка кои летово ќе се одиграат во спортскиот центар Јасмин. Во рамките на ова започна уредувањето на северниот влез пред салата Јасмин, за кој општината инвестира 1 милион динари. Станува збор за проект во рамките на комуналната изградба за 2016 година, со кој ќе бидат уредени 1000 метри квадратни на главниот влез во објектот. Овие 1000 квадрати кои што сега ги редиме и ја опременуваме, го опременуваме дворот на спортската сала Јасмин, беа планирани уште пред да бидеме номинирани и да дознаеме дека се добиле организацијата заедно со Македонската кошарковска федерација.
Меѓутоа, во тој контекст, покрај овие 1000 квадрати и инвестиција од 1 милион, че имаме уште една инвестиција во спортската сала Јасмина, тоа е на осовременување и замена на сијалиците, како внатре, така и надвор. А еве пред малку разговарав и со директорот, спортскиот терен тука кој што е на во добробит најмногу на граѓаните кои што спортуваат во попладневните и ноќните часови, со договор со директорот е да набавиме една косилка, една голема косилка или тракторче косилка. Покрај главниот влез ќе се обновува и зеленото игралиште под салата. Овде ќе бидат поставени фитнес прави за сите љубители на спортот кои во вечерните часови се рекреираат во голем број. Ова ќе биде донација од Ротари клубот со помош на локалната самоуправа. Директорот Атанасов вели дека Јасмина секогаш подготвена за големи настани. Салата Јасмина секогаш спремна за такви предизвици. Еве сега почнавме со инфраструктурата надворешна. Благодариме на градоначалникот и на општината за оваа помош. Салата Јасмин треба само да се исчисти и ништо повеќе. Нашата сала е сега спремна за врвни настани. Градежните работи за уредувањето на влезот ги изведува фирмата Urban Invest од Кавадарци. Добро познатата програма Erasmus Plus има возможи на учениците од Средното стручно училиште Коле Неделковски обука од угостителската и електромашинската струка, која ќе се реализира во Шпанија и Турција. Реализацијата на овој проект е поддржана со грант од повеќе од 97.000 евра. Учениците од Средното стручно училиште Коле Неделковски ќе посетуваат практична настава во странство. Erasmus Plus програмата ќе овозможи обука на ученици од угостителската и електромашинската струка. Реализацијата на проектот е поддржана со грант од повеќе од 97.000 евра. Според проектот, учениците од угостителската струка треба да патуваат на практична обука, практична настава во Шпанија, во Барселона, каде што ќе бидат сместени во хотел и исто така практичната настава ќе реализираат во истиот тој хотел. Електромашинистите ќе бидат вклучени во директно производство во Маниса, Турција. Конкретно ќе бидат во фабриката Bosch. Покрај учениците, значи тука ќе одат и група на професори, кои секако кои што ќе се дружат со децата, ќе работат. Таму децата нема да бидат оставени само сами на себе и само со нашиот професор. Таму секој дете ќе има ментор. Од локалната самоуправа велат дека од големо значење е постојаното подобрување на образовниот процес. Тоа говори за свесноста, за ориентираноста и за начинот на кој што работи менеджерскиот тим на ова училиште. Гледате дека таму се одвиваат континуирано проекти, кои што проекти се исклучително за образовниот процес, односно исклучително за работењето со учениците и помеѓу учениците. Ова е прва можност за учениците да посетуваат обука во странство. Од училиштето информираат дека ваквата пракса ќе продолжи во иднина. Во дневниот центар во Велес денеска беше одбележан светскиот ден на згрижувачи и згрижувачки семејства на деца. Колешката Елица Радевска беше на настанот и ги има деталите. Семејството Мутевски е едно од 9 згрижувачки семејства во Велес. Многу трпение и љубов, грижа и внимание им пружаат како на своите деца, така и на двете деца кои пред 13 години ги згрижиле. Во дневниот центар се одбележуваше 1 јуни денот на згрижувачките семејства. Кадри Мутевски вели дека се радува на секој поминат ден со своите деца. Денот си е добро, ме разбеш, децата се мирни, се чувствуват, им дадовме добра сгрижа, да не се чувствуват отуѓени, него си се прилагоди на нашиот живот и немаме никако проблем со деца. Вкупно 21 дете се сгрижени во овие 9 семејства. За секое сгрижено дете семејствата добиваат месечен надомест во зависност од нивната возраст. Младите на Црвениот крст и овој пат се вклучија во одбележувањето на денот на сгрижувачките семејства. Тие велат дека по неколку пати во месецот реализираат активности и се дружат со овие деца. Подобрување социјализација на деца и млади со посебни потреби, па така тоа е една активност, дел од нашите активности на клубот на млади, па го одбележуваме овој ден заедно со нив. На некој начин правиме на забава, ги се социјализираме со нив, се дружиме. Имаме скоро секој месец по
низа на активности и работилници, креативни работилници, по повод празници или коктели, различни екскурзии и слично. Во рамки на одбележувањето, социјалните работници реализираа едукација за згрижувачите. Инаку во моментов во теке процедура за згрижување на дете во уште едно семејство во градот, со што бројката ќе се искачи на 10. Меѓународниот ден на детето беше одбележан денеска во Кавадарци. 400 деца од сите објекти на градинката Рада Поцева денеска испратија пораки со кои ги подсетуваат возрастните дека тие се рамноправни членови. На секое општество имаат свои права и истите треба да се почитуваат. Ние децата треба да бидеме среќни и весели. Ова беше една од пораките која беше испратена денеска по повод меѓународниот ден на детето. Веселиот детски џагор кој ечеше од дворот на градинката во Ваташа ги потсети возрастните дека децата имаат потреба од посебна грижа и помош од страна на возрастните. Сите 400 деца испратија пораки за среќни и весели деца и мир во светот. Пееа, играа и се забавуваа на звуците на детските песнички. За нив денешниот ден беше вистински празник. Меѓународниот ден на детето. Од која градинка сте вие? Гоце Делчев. А тука каде сте, каде дојдовте на гости? Во градинката Снежана. Меѓународниот ден на детето. Многу љубов, здравје и мир. Сакаме градинки повеќе. Умни ли сте вие? Ги слушате ли учителките? Да! Сретни сте во градинка? Да! Децата од сите 4 градинки останаа достојни на традицијата и го одбележаа денешниот ден како и предходните години. Овој ден има за цел да обезбеди благосостојба на децата ни светот и да ги потсети возрастните дека децата како рамноправни членови на секое општество имаат своји права и истите треба да се почитуваат. Сакаме сите заеднички радосни, насмеани и весели да се дружат од сите 4 објекти. Денеска детето се собраа тука и сакаа да испратат порака до возрастите. Сакаме повеќе градинки, сакаме сите дечиња да бидеме и да се дружиме со сите. Но исто така сакам ние видовте од приредбата, не правиме разлика, нема различности, сите сме исти и сите заедно играме и се дружиме. Еднаш сите ние бевме деца и ние треба да ја делиме истата желба за унапредување на добробитот на нашите деца. Тоа беше и ќе остане универзална аспирација на целото општество. Ова е пораката која беше испратена денеска од дечињата од Кавадарци. Денес на пригодна свеченост беше промовирана првата генерација магистри на Технолошко-техничкиот факултет. 4 кандидати се здобија со титулата магистер. Истовремено беа и доделени 53 дипломи со назив дипломиран технолог инженер насока прехранбена технологија и биотехнологија или дипломиран технолог инженер на насоката нутриционизам. Промовирана првата генерација на магистранти на Технолошко-техничкиот факултет. Управување со квалитет и безбедност на храна се првите двајца магистри и двајца магистри на насоката нутриционизам. Доделувањето на дипломите е дел од чествувањето на патрониот празник на Универзитетот 1100 години Свети Климент Охридски. Розита Јакимовска-Јорданова е една од 4 магистрантки. Со голем оптимизам и радост и ентузијазам сето ова го завршив. И во рекордно време сето се заврши со многу голем елан, со многу читање и труд нормално, али најважна е волјата и желбата. И сето тоа сега знам дека можам да го применам. 53 студенти од четвртата генерација добија дипломи со назив дипломиран технолог инженер насока прехранбена технологија и биотехнологија или дипломиран технолог инженер на насоката нутриционизам. За прв пат промовираме и магистранти кои што завршија на двете студиски програми. И управување со квалитет и безбедност на храна имаме двајца магистранти и на насоката нутриционизам едногодишни. Меѓутоа, ова доделување го сметаме како троен настан, бидејќи е во чест на 1100 години од Свети Климент Охридски, нашиот патрон или нашиот универзитет го носи ова име, но секако овде се поканети компании со кои што имаме остварено соработка, кои кои што наши студенти изведуваат практична настава. Од учебната 2016-2017 година, факултетот за прв пат ќе започне со третиот циклус на студии, што значи дека освен магистри, Технолошко-техничкиот факултет ќе има и доктори на наука.
Ова е само уште еден доказ дека овој профил е баран на пазарот на трудот и секое до образование и обука е необходна. Нашите истражувања покажуваат дека и како им се потребни, бидејќи не се само за контрола на квалитетна храна, туку и за развој на нов производ, а особено пак насоката на нутриционизам е потребна и за формирање на мени во градинки, во старски домови, во различни установи здравствени, бидејќи се третира пациентот поединечно. Она на што се посебно горди, вели деканот Павлова, е дека секоја година бројот на студенти се зголемува, а тоа е резултат на напорната работа и посветеноста. Унијата на жени и Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ од Кавадарци вчера организира акција под мотото «Остави цигара, земи јаболка», со цел будење на свеста за тешките последици од пушењето цигари, како кај помладите генерации, така и кај повозрастната популација. Остави цигара, земи јаболко е акцијата која ја организира Унијата на млади сили и Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ од Кавадарци. На штандот на градскиот плоштад граѓаните оставаат цигара, а за возврат си земаа јаболко. Целта на оваа акција е будењето на свеста за тешките последици од пушењето цигари, како кај помладите генерации, така и кај повозрасната популација. Имаме еден голем процент на особено млади луѓе кои што се уште пушат и затоа сакавме символично обележувајќи го овој ден да не значиме штетноста од цигарите. Цената на јаболката е многу поевтина од цигарата и таа делува многу добро на здравјето на секој од нас и да се откажеме од овие штетни навики како што се пушењето. Грижата за здравјето на младите представува грижа за иднината. Покажувањето на висока свест представува пример кој треба да се следи. На овој начин велат од Унијата на млади сили сакаат да упатат символична порака до младите луѓе, но и до сите граѓани дека изборот помеѓу цигарите и јаболкото треба да биде јаболкото, кое символизира здравје, грижа за себе, но и за околината, најблиските и за целото општество. Пушењето е еден од најголемите ризик фактори за карцином на белите дробови, но секојдневно во Македонија бројот на пушачи расте. Исто така, според Светската здравствена организација, годишно умираат околу 5 милиони луѓе. Од дома се велат дека и во иднина ќе продолжат да промовираат вакви слични иницијативи кои се во насока на поттикнување на свеста кај младите и промовирање на обштествена одговорност за работите кои се од нивен интерес. На објавениот конкурс за доделување на наградата Антологија на булката на Рациновите средби конкурирале вкупно 18 стихозбирки, од кои во официјалната конкуренција влегуваат само 13 ракописи, информираат од Сдруженијето на граѓани Фацтоби. На конкурсот за доделување на наградата Антологија на булката конкурирале вкупно 18 стихозбирки, од нив во официјална конкуренција влегуваат 13, информираат од Сдруженијето на граѓани Фацтоби, кој е организатор на Рациновите средби. Наградата Антологија на болката, која манифестацијата ја доделува заедно со издавачката Куќа Култура, за прв пат беше востановена минатата година и истата се доделува за најдобра дебитанска и необјавена поетска збирка «Љубовна поезија» од современ македонски поет. Стручна жири комисија одлучува за наградата. Целта на истата е афирмација на дебитанти и млади автори на современата македонска поезија. Наградата Антологија на болката се состои од плакета, публикација на стихозбирката од издавачката Куќа Култура и нејзина промоција во рамки на манифестацијата на 10. јуни во Велес. Државниот испитен центар соопшти дека се објавени распоредите за екстерното тестирање на учениците по денови. Три дена пред тестирањето учениците ќе можат да ги видат и предметите по кои ќе бидат тестирани. Екстерното проверување на постигнувањата на учениците во јунската сесија ќе се спроведе во 4 дена, на 7, 8, 10 и 11 јуни 2016 година. Резултатите ќе бидат објавени на 13 јуни за 9 одделение, а на 17 јуни за сите останати ученици. Останатите вести од Македонија во продолжение.
16.859 ученици годинава ќе полагаат државна матура. Според сообштението на испитниот центар, од гимназијско образование ќе полагаат 8.729, 7.866 од средно стручно образование и 264 од средно уметничко образование. Согласно концепцијата за матура и за завршен испит во средното образование со 4 годишно трајање во Република Македонија, учениците екстерно полагаат 3 предмети. Задолжителен за сите е мајчиниот јазик. На 4 јуни во сите средни училишта во Република Македонија ќе се полага задолжителниот предмет, односно македонски јазик и литература, албански јазик и литература и турски јазик и литература. На 9 јуни 2335 кандидати ќе полагаат математика. На 13 јуни во сите средни училишта ќе се полага странски јазик, а на 15 јуни ќе се полага физика, хемија, биологија, бизнис, историја, филозофија и естетика. Сите испити почнуваат во 10 часот. €58,7 милиони изнесуваа странските директни инвестиции во првите 3 месеци од годинава. Податоците на Народната банка на Република Македонија покажуваат дека најмногу се инвестирало во февруари 33,07 милиони евра, во март 25,08 милиони и во јануари 0,56 милиони евра. Според информациите, најмногу инвестиции има од Лихтенштајн 7,59 милиони евра, Италија 4,35 милиони, Австрија 3,37 милиони, Велика Британија 3,25 милиони евра. Луксембург 2,67 милиони, Словенија 2,65 милиони, Турција 1,57 милиони евра. Според секторите најмногу инвестиции имало во дејноста возила и транспортна опрема 15,29 милиони евра, 15,10 милиони во дејноста со моторни возила, во градежништвото 12,88 милиони, текстилот 3,06 милиони евра, 2,55 милиони евра во финансиско посредување, освен осигурувањето. По втор пат за помалку од една година во Грција од денеска е зголемен данокот на прометот 23% на 24%. Во Швајцарија ќе биде отворен најдолгиот тунел во светот. Ова се настаните од светот. Од денеска зголемен е данокот на промет во Грција од 23% на 24%. Ова е второ зголемување за помалку од една година. Грците се најразочарани овој пат затоа што се погодени главните компоненти на секојдневниот живот, кафето и пивото. Зголемувањето е во согласност со барањата на кредиторите на земјата во замена за финансиска помош. Даноците на услуги исто така се зголемени, како што е интернетот, фиксниот телефон и телевизиската предплата за кабелска и сателитска телевизија. Реформи се извршени и во пензијскиот систем, а грчката влада потпиша договор за амбициозни буџетски цели. Во Швајцарија свечено се отвори најдолгиот железнички тунел во светот Готард. Истиот е со должина од 57 километри, минува низ самото срце на Швајцарските Алпи и овозможува подобра проодност, како и изголемување на сообраќајот помеѓу северот и југот на Европа. На овој тунел се работело 17 години. Тунелот Готард ги поврзува швајцарските градови Ерсфелд и Бодио во кантонот Тичино. На свеченоста присуствуваа многу светски службеници, меѓу кои и председателот на Франција, Франсуа Оланд, и германската канцеларка Ангела Меркел. Свеченото отворање истовремено е и почеток на тестирањето на железницата. Руски воени авиони уништија нелегални објекти за производство на нафта на джихадистичката група Исламска држава, кои се наоѓале кај местото Таура во близина на сирискиот град Рака, соопшти Рускиот центар за помирување на судрените страни во Сирија. Во соопштението на веб страната на Министерството за одбрана на Русија стои: Руското воено воздухоплоство продолжува да ги извршува своите задачи во Сирија со цел да и нанесе финансиски удар на Исламска држава. Бомбардери Су-34 уништија објекти за илегално производство на нафта кои се наоѓаат на 40 километри од Рака. Руски медиуми пак јавуваат дека сириските сили, подпомогнати од паравоените групи, лојални на властите во Дамаск, одбиле напад на припадници на огранокот на Ал-Каеда во Сирија, в
фронтот Ал-Нустра кај местото Мухајум Хандрат во провинцијата Алепо. Од утре следуваат денови со сончево време во предпладневните часови, а попладне со локален пороен дожд и грмежи. Со оваа информација го завршуваме централното издание на Дневникот. Имајте пријатна вечер со програмата на Кајаде.